Избори на 5 јуни мора да има, изјави во интервју за телевизијата Алса Тем лидерот на Дујали Ахмети. Според него, не станува збор дали на коалицијскиот партнер Груевски му ветил избори или пак не, туку затоа што датумот го договорила лидерите на четирите политички партии, заедно со меѓународната заедница. Лидерот на СДСМ Зоран Заев треба да остане во изборниот процес, вели Ахмети. Мендоќе Зоран Заеви ве леса да мја дојте рефлектоен, дојте шохен че ато там бетен на процес, на тмир мир та штетит дhe на тмир мир та партис са тюре. Па ја сонќи леса да мја да бајат пишман да ондрушај чендримен. Ато та мас век прияштохен, por të bëhen pjesë e procesit, sepse nuk do të kishte ndonjë dobi as LSDM-ja, por as edhe elektorati i LSDM-s. Ахмети во интервјуто ја исклучува можноста за лидерска средба меѓу председателите на четирите политички партии за надминување на политичката криза. Që do të ketë ndë një dobi nga një takim që mund të organizohet nga 4 përfaqësueset e partive të politike, tani më është, unë mendoj spaku, unë vlerësoj spaku, kështu që është punë e miqve tanë të komitetit të ndërkombëtar që ato duhet të bisedojnë, duhet të kërkojnë shpjegime, sharime, edhe më të tje nga vetë zoti Zoran Zaev, pse ai ka bërë një deklaratë të tillë, që për mendim timin është paksa e ngushtme mbrëmje, që vetë përjashtohet nga procesi i mbajtjes së zgjedhjeve, është pak e pakuptim për mua. Лидерот на ДУ е изненаден од овој случај бидејќи на секаде низ светот опозицијските партии бараат предвремени избори. Заев треба да бара избори за да се реши кризата, бидејќи според него изборите се единствениот начин за да тргнат работите во добра насока.